Во избирачкиот список има точно 330.588 сомнителни гласачи. Изборниот криминал на Никола Груевски и ВМРО ДПМН е целосно потврден. 330.588 гласачи е доказ дека последните изборни циклуси во Македонија не биле регуларни. Во Македонија владее криминална банда која што покрај парите на граѓаните го крадела и нивниот глас. Извештајот на IT експертската група на ДИК, со која се потврдуваат сомнителни 330.588 гласачи, беше изгласан со консензус на сите 9 члена на ДИК. И методологијата за проверка на избирачкиот список беше донесена со консензус на сите партии и експертите и изгласана повторно од сите 9 члена на ДИК. Да ве подсетам, се работи за методологија, за која што дури во одреден период ДПМН и ДУИ не прозиваа да ја прифатиме. Сега таа не им одговара. Откако излезе на виделина вистината за криминалниот избирачки список, извештајот што самите го усвоија повеќе не е добар за ДПМН и ДУИ. Во координација, овие две партии најпрви ни отфрлија активната регистрација на гласачите. Потоа повторно во координација ја отфрлија и целосната теренска проверка на гласачите. Сега имаат проблем и со делумната проверка. Очигледно е дека ДПМН и ДУИ имаат интерес да скријат многу работи во избирачкиот список. Очигледно е кој се плаши од вистината за криминалниот избирачки список. Согласно одлуката на Државната изборна комисија, нема теренски да се проверуваат 124.079 сомнителни гласачи, кои што најверојатно во овој момент се наоѓаат надвор од државата. Тоа се луѓе кои што ги има единствено во базата на Министерството за внатрешни работи и во ниту една друга релевантна база, најмалку во последните 8 месеци. Бараме Државната изборна комисија да излезе во јавноста и да објасни на граѓаните кој е статусот на овие граѓани. Бараме ДИК да ни објасни како ќе ги провери овие граѓани. Државната изборна комисија е должна да презентира на јавноста јасен патоказ како ќе се дојде до легитимен избирачки список. Овој состав на ДИК не смее да дозволи никаков сомнеж во избирачкиот список. И има обврска, согласно законот, истиот целосно да го прочисти. Не смее да има сомнеж во ниту еден глас. Мора да важи принципот еден човек, еден глас. Без целосно прочистен избирачки список нема услови за фер, регуларни и демократски избори. Но граѓаните на Македонија ги очекуваат следните фер и демократски избори, на кои што ќе дојдат промени, на кои што ќе победи СДСМ, на кои што ќе победат граѓаните и конечно ќе победи и Македонија. Благодарам, на колку имате прашања, повелете. Од непроверка на овие 124.000 гласачи. Единици са. Опасноста за непроверката на овие гласачи е токму во кражбата на нивниот личен идентитет. Се работи најверојатно, реков, за луѓе кои што моментално не се наоѓаат во државата, но не се одјавени. По разни причини се излезени од државата. Се сомневаме дека нивниот идентитет го користат владеачките партии за да успеат да добијат со лажни документи да добијат повеќе гласови. Манчевски, да. Упативте повеќе до Државната изборна комисија, меѓутоа очигледно е дека таму веќе е донесена одлука. Каков е политичкиот став на СДСМ? Што ќе прави понатаму во процесот? Вие имате ваши представници во ДИК, значи останувате ли се уште во процесот или пак ќе го проблематизирате бидејќи остануваат, како што видите, спорни 124.000 избирачи? И нели се добива малку етничка конотација, бидејќи овие поголеми дел 124.000 проблематични, да кажеме, избирачи се наоѓаат во петиот и во шестиот, мислам, изборни единици. Најпрво ќе почнем од последниот дел на прашањето. Целосно е погрешна констатацијата кога се работи за етничка конотација. Прво, бројките се дека можеби во петтата и шеста изборна единица имаме малку повеќе граѓани регистрирани од оваа категорија отколку во другите изборни единици, но далеко дека има толкова голема разлика. Вториот проблем е она што веќе го кажав во претходното прашање. Некој нови луѓе им го краде нивниот идентитет. Ние мора да ги провериме. На крајот на денот, обвинувањата за етничка конотација на овој проблем
доаѓаат токму од ДПМН и ДУИ. Двете партии кои што ве потсетам, само пред неколку недели, едните ставиат двоглав орел, а другите се обидуваат да стават крст во сред Скопје и да ги распалат меѓуетничките тензии во Македонија. Се работи за ефтин трик за покривање на изборниот криминал. И на крај, никој не бара овие луѓе, доколку се потврди дека се надвор од државата, тие нема да се бришат од избирачкиот список. Тие се луѓе кои што имаат апсолутно целосно право на глас. Но нели, согласно нашиот закон, се ставаат во посебниот извод на избирачкиот список и едноставно доколку се појават во државата, повторно ќе можат легитимно да го остварат своето право на глас. Навистина не сваќаме кој се плаши од вистината. Согласно она што и нашата конзистентна политика до сега, Државната изборна комисија и неколку други институции конечно добија шанса самите да одлучуваат и професионално да расудуваат. Ние од Државната изборна комисија, како независен орган, кој што се формираше после сите реформи за кои што заедно се залагавме, ќе мора да даде одговори на овие прашања. Откако Државната изборна комисија ќе добиеме објаснување на овие прашања кои што стана нејасни, кои што се уште не знаеме како Државната изборна комисија мисли да го објасни статусот на овие граѓани, ќе ги соопштиме нашите ставови понатака. Да, амен. Не можеме таква информација воопшто да имаме како политичка партија. Тоа можеби најдобро знаат оние што ги краделе избирачките списоци, тоа се овие од ДПМН, кои што знаат кој и за кого гласал. Ние таква информација немаме, ниту можеме да имаме. Може да ни кажете кој е ставот на СДСМ во однос на печалбарите, бидејќи знаеме дека односно во јавноста има повеќе спекулации дека се работи за нивно бришење, дека едното другото, но може само кратко и децидно да ни кажете кој е вашиот став, бидејќи признаваме или не знаеме дека тие се еден од главниот столб во буџетот во полнење на буџетот на Република Македонија. Она што мислам дека е апсолутно погрешна констатација е дека од Македонија одат само припадници на етничка заедница, а друга не. За жал, владата на ДПМН и ДУИ во последните 10 години предизвика многу граѓани, особено млади луѓе, од сите етнички заедници, масовно да ја напуштаат државата. Немаме веќе луѓе во градовите во Македонија, никаде. И повторно ќе кажам, се работи за класична манипулација на криминалците. Некој на овие луѓе, без разлика дали се етнички македонци, албанци, турци, срби или роми, им го краде нивниот идентитет, им го краде нивниот глас, ја зема нивната душа. Нема ова прашање, нема нација, нема религија. Нашиот став во однос на овие граѓани е да е онака како што е во законот. Никој пак е нагласен. Никој не бара, ниту сака овие граѓани да се избришат од избирачкиот список. Никој нови граѓани не смее да им го ускрати правото на глас. Тие го имаат тоа право. Ама мора да бидат заведени во избирачкиот список онака како што е согласно законот. И тука не гледам апсолутно ништо, ниту страшно, ниту спорно. На крајот на криштата пак кажам, време е сите да и погледнеме на вистината за Македонија во лице, каде што ќе видиме дека цела Македонија многу млади луѓе ги нема, секаде низ државата. И тоа е големиот проблем. А апсолутно мораме да се залагаме да го заштитиме нивното право и нивниот идентитет. Манчевски? Да. Прво ќе ве прашам, дали очекувате дека до 17 април, кога треба да биде ставен списокот на јавен увид, дека ќе заврши оваа теренска анализа, затоа што има помалку од месец, а има стотици илјади гласачи кои треба да се проверат? Второ, дали очекувате, со оглед дека викате дека власта ги крадела гласовите, дека сите овие 300.000 или ајде тие 200.000 што ќе се проверуваат теренски, ќе испаднат дека не постојат и се фантомски гласачи? И на крајот после сето ова, дали може да очекуваме дека ако овие две работи не се усогласат, не се решат, дека СДСМ ќе објави дека не учествува на избори на 5 јуни? Најпрвен околу она што го кажавте за дали ќе се утврди за луѓето дека се надвор или не. Значи, апсолутно ние не тврдиме дека сите овие гласачи се спорни. Ниту на сите овие гласачи некој им го крадел нивниот идентитет. Но тие се согласно извештајот утврден од IT експертската група и согласно тоа што беше изгласан од сите политички партии и од експертите во ДИК, се беа утврдени како сомнителни гласачи. Значи, бараме едноставно да се проверат. И тука не гледам ништо спорно, ниту страшно за било кого. Едноставно, овие луѓе треба да се проверат. Може теоретски да испадне ниту еден да не е спорен, може да испаднат сите.
Не знам. Но затоа треба токму овие проверки треба ова да ни го потврдат. Затоа апсолутно не држат, немаат основа некакви си предвидувања за бројки дали сите биле спорни или не биле спорни. Едноставно овие луѓе треба да се проверат. И тоа е многу едноставна проверка за која што апсолутно сметаме дека доколку се почне да се спроведува на време, да може да се заврши согласно роковите кои што во моментов важат. Само колку за споредба, не се работи за слична операција, меѓутоа попис низ целата држава, со сите граѓани се спроведува за 20 дена. Дополнително, овие стотици илјади граѓани се распоредени на многу помал број на адреси. Например, само оние граѓани кои што во моментов се утврдени за теренска проверка согласно сегашниот став на Државната изборна комисија, колку што сум јас сигурен се на 15 или 16 илјади адреси, се работи за многу помал број на посети. Така да, со соодветен број на тимови, во доста краток временски период, мислам дека може да се заврши работата. И повторно ќе кажам, не се работи за попис, многу е поедноставна оваа операција и многу побрзо се завршува оваа операција. Поелите други? Да. Сакам да искоментирам и во исто време да ве прашам позицијата на СДСМ како опозицијска партија, меѓутоа во исто време и ваши членови има во Државната изборна комисија. Одлуката да не се проверуваат овие повеќе од 120.000 гласачи, после напуштањето на седницата од страна на вашите два члена, така речи се изгласа со консензус. 7 членови на ДИК гласа против тоа да се оди на терен. Па затоа ми е нејасно вашиот повик до ДИК. Вие имате таму членови, тоа не е некое тело надворешно каде што вие не членувате. Зошто сега ги повикувате овака јавно преку институциите, кога очигледно е дека од остатокот луѓе кои се таму нема политичка волја да се добие една јасна ситуација да имаме на 5 јуни кога ќе треба да се оди да се гласа. Па токму затоа што се работи за политичка волја, токму затоа и ги повикуваме вака. Државната изборна комисија, како независна институција, е должна да им објасни, не на нас, на граѓаните, како ќе дојде до легитимен избирачки список, согласно тоа дека реши да не ги проверува овие 124.079 граѓани. Апсолутно оно што го зборевме до сега мораме да продолжиме и понатаму. Ние сме конзистентни и принципиелни во сето тоа што го говориме. Кога зборуваме за независност на Државната изборна комисија, навистина треба и така да се однесуваме. И еве, апсолутна негација, односно тотално спротивно од она што го зборуваше Груевски кога викаше дека опозицијата како беше имала доминација и контрола на Државната изборна комисија. Не е така. Државната изборна комисија одлучува согласно нивните ставови на членовите внатре. Имаме и независни експерти, имаме и представници на политички партии. Некогаш тие одлуки ќе ни се допаѓаат на некои од партиите, некогаш не. Но за разлика од ДПМН, ние никогаш нема да ја партиски легитимираме или обоиме ниту една од независните институции кои што се формира после Пржинскиот договор. Сакам да ве прашам, во јавноста веќе се зборува дека постои некаков договор околу реформите во медиумите, која е позицијата на вашата партија? Тоа е целосна и апсолутна лага. Нема никаков договор за реформа на медиумите.